18 те општини од источниот и од североисточниот плански регион ќе формираат заедничко јавно предпријатие за управување со комуналниот отпад, што ќе биде прво од таков вид во државата. Договор за основање на предпријатието веќе постигнаа регионалните одбори за управување со отпад и општина Свети Николе, а тоа е дел од проектот за воспоставување интегриран регионален систем за управување со отпад. Станува збор за активности што се реализираат во партнерство на Министерството за животна средина и просторно планирање и општините од двата региона, а со финансиска подршка од ИПА програмата на Европската унија. На работната средба што се одржа во Свети Николе е договорено учеството и начинот на управување со меѓуопштинското предпријатие чие седиште ќе биде во Свети Николе. Основачкиот влог ќе изнесува 3 милиони денари и тие ќе бидат распределени меѓу 18 општини соодветно на бројот на жителите. Во наредниот период ќе следува и затворање на постојните депонии, а ќе биде објавен меѓународен тендер на кој ќе се избере фирма за спроведување на процесот. Според концептот за управување со интегриран регионален систем, отпадот од помалите општини ќе оди на одредена претоварна станица, а оттаму на регионалната депонија што ќе се гради на локацијата кај Светиниколските села Мечкуевци и Арбашанци. Кочани ќе биде една од трансфер единиците, односно претоварна станица за комунален отпад, а сегашната градска депонија во близина на селото Бели ќе се затвори. Во рамките на овие активности се реализира уште еден проект со кој ќе се набавуваат контейнери за граѓаните како и возила за комуналните предпријатија, а финансирањето исто така е од европските фондови. Општина Кочани наскоро ќе добие повеќе транспортни комунални возила за отпад со различен капацитет, како и еден рамен влекач за контейнери што ќе му бидат ставени на располагање на комуналното предпријатие Водовод.